Со целосно спротивставени позиции, министрите Димитров и Кодзијас ја почнуваат новата рунда преговори во Њујорк. Македонската страна е уверена дека последниот предлог, Република и Линденска Македонија сепак ќе најде место на маса. Затина пак предлогот не е во игра и фокусот го враќа на стариот пакет од 4 имиња на медиаторот Нимиц. И Димитров и Кодзијас последните пораки ги испратија синоќа по одвоените средби со генералниот секретар на Обединетите нации Антонио Гутереш. Македонскиот министер само кусо посочил дека со визија и лидерство на двете страни постои историска шанса да се затвори повеќе деценискиот историски спор. Кодзијас пак е воздржан оптимист. Прашан дали преговорите на вистина се на крајот од патот, како што тврдела македонската страна, тој е дециден. Не останува ништо друго освен Скопје тоа да го докаже на преговорите. Другата страна треба да покаже прагматизам и реализам за да најде решение. Решенија се решенијата со компромис. Направивме синтеза од сите предлози, но прашањето за името останува отворено. Од Нимиц ја очекуваме неговата мудрост за време на преговорите. Преговорите се поделени на два дела. Оние меѓу министрите за надворешни работи кои разговараат за централните политички прашања и оние техничките групи. Дека за спорот за името во Њујорк постои голем интерес и меѓу странските новинари, покажа дневниот брифинг одржан од портпаролот на Гутереш. Those discussions are ongoing, and as you know, Mr. Nimitz has been at this for quite some time. So I think when a deal is struck and agreed upon, we will have an announcement, but I have nothing to announce at this point. Преговорите за името попладнево повторно се вратија во Њујорк, таму каде што и почнаа во јануари. На првата средба со која и формално беше возобновен процесот, тогаш со преговарачите Наумовски и Василакис, Нимиц оптимистички соопшти дека на повидок е решение на спорот. Од тогаш поминаа 4 месеци, а епилогот е се уште неизвесен.